Локалната самоуправа на Кочани успешно ја приведува кон крај постапката за реализација на проектот за изградба на детско игралиште во трговскиот центар, што ќе биде лоцирано на просторот што стоеше неуреден и се користеше како локација за контејнерите. Откако на првите две тендерски постапки не беше добиена соодветна понуда, по третиот објавен повик конечно е избрана фирма што ќе го изгради и опреми игралиштето. Службите за јавни набавки на општина Кочани известуваат дека по завршувањето на електронската аукција, фирмата Панел М од Тетово дала најповолна понуда. Претстои спроведување на останатите чекори од процедурата за комплетирање на постапката за јавна набавка, пошто се очекува да започнат и работите на терен. Детското игралиште ќе се гради на површина од 460 метри квадратни во продолжение на плочникот на јужната страна од трговскиот центар. Предвидено е подот да биде обложен со гумена подлога. Ќе има модерни детски реквизити, зеленило, бехатон патеки, урбана опрема и осветлување со четири парковски столба. Рокот за изведба на ова игралиште е 3 месеци, со што на површината ќе се реши уште еден сегмент во уредувањето на најпрометниот простор во централното градско подрачје. Со тоа ќе се одговори и на потребите на најмладата популација во Кочани. Трговскиот центар е пета локација каде сезонава се градат детски игралишта. Веќе се готови или во финално уредување игралиштата во Грдовци, на улицата Први мај во Белското маало, во населбата Драчевик кај социјалната зграда и малата инсталација спроти ветеринарната станица, каде доправа треба да биде поставен и нов асфалтен слој на теренот пред стамбените згради.